Со повеќе пракса во средно образование до подобра квалификувана работна сила, анализата на дуален систем на образование која ја спроведе Стопанската комора покажа дека се потребни значени реформи во образовниот процес во земјава. Учениците од стручните училишта треба да имаат повеќе практична настава и обука за да бидат подготвени за работа во компаниите. Од електромашинската струка, од областта на текстилната индустрија, исто така и од гостителството и туризмот имаат голема потреба од стручна обука токму во компаниите за да можат по завршувањето на средното стручно образование да се стекнат со соодветните квалификации кои што се потребни заради успешна работа понатаму. Со дуалниот метод на образование под теркот на Австрија и Швајцарија, учениците добиваат практично знаење директно во компаниите, што ќе значи нивно побрзо вработување. Тие пракси кои што функционираат во Австрија и Швајцарија се применети германија во дуален метод, значи таму е воспоставена задолжителна пракса, каде што во текот на неделата имате работни денови, односно школски денови, баш во компанијата. Поентата е да се осмисли некој тим во самата компанија кој што ќе работи со тие деца. За сега дуалниот метод на образование во земјава е проект во почетна фаза во Министерството за образование.